Веќе неколку дена сме сведоци на серија инциденти кои во најголем дел имаат меѓуетничка димензија. Во исто време сме сведоци дека покрај оправданата загриженост на граѓаните, одговорните институции и органи не ја сваќаат доволно сериозно целата ситуација. Погрешните политики на коалицирањето околу тендери и договори, а не околу интересите на граѓаните и државата, доведоа до ситуација инцидентите да станат секојдневие. За жал, денешните настани се логична последица на непринципиелните политички договори околу Калето, хашките случаи, пазарот околу измената на имињата на училиштата и улиците. Дополнително, погрешните политики на економски план доведоа до тоа мнозинство млади да бидат невработени и бесперспективноста да биде плодна почва за манипулирање со нив. Тоа што посебно загрижува е несериозниот однос на премиерот. Наместо од седница на влада да соопшти кои мерки ги превзема владата, премиерот прави пародија од инцидентите, промовирајќи автобуси, како да не го информирале дека токму автобусите станаа синоним за инцидентите. Уште еднаш апелирам ситуацијата да се свати крајно сериозно и владеачката коалиција да не бега од одговорноста за случувањата. Благодарам